16 часот, време за емисијата Очи во очи на телевизија 24. Добар ден, почитувани гледачи, ви благодариме што сте со нас. Премиерот Мицкоски веќе во два наврати изјави дека тој располага со информации околу плановите на партијата ДУИ да превземат чекори во насока на дестабилизирање на државата преку насилни протести. ДУИ ја загрозува интеретничката слика во државата и представува закана по мирот и стабилноста на Македонија како држава. Ние како влада имаме полно право да го браниме територијалниот суверенитет и интегритет, како и мирот на граѓаните. Тоа е практично и целта на една држава. Очекуваме тоа да се случи ова есен врз основа на тие информации кои што ги имаме, но да почекаме времето да даде одговор дали тие информации ќе се потврдат или не, рече премиерот Мицкоски во присуство на косовскиот премиер Албин Курти. Арберо Деми од ДУИ потврди дека не ја исклучуваат можноста за протести како демократски механизам за изразување на народната волја, но тврдењата за дестабилизација ги нарекоа лажна пропаганда и обвинување. Нивниот предлог или нивниот предлог како одговор на тврдењата од страна на премиерот е всушност истиот тој кој го предложија пред околу 4 години да започне меѓународно мониториран ветинг за секој политичар во последните 30 години. Ветинг и за суди, и за јавни обвинители, и за процесот на приватизација во овој временски период од 30 години. Секое доцнење и одбивање само покажува дека гласноста за борбата против корупцијата е обид за прикривање на собствената корупција, велат од ДУИ. Па вашите ставови, почитувани гледачи, како би ја карактеризирале ова дневна меѓупартиска динамика на која сме сведоци, реална желба и политичка волја за спроведување ветинг, основана загриженост за можни дестабилизирачки дејствија на еден политички субјект или едноставно спин и дефокус за јавноста од двете страни која полека излегува од контрола. Ова е нашата денешна тема. Дали го имаме првиот гледач на линија за да ја започнеме нашата дискусија? Ало, добар ден. Добар ден. Видете, ДУИ реално може зборува нешто, ама не го кажува од корен таа реалност да ја кажи. Например, ти изгледи некој чесен, поштен албанец од ДУИ и да кажи вака. Тие со 20.000 албанци што ги насели, овој речи го Црвенковски, од 90-та навака, сите да се вратат назад во Косово. Да не речам да се протерат, да си се вратат токи што дошле. Државава мораме ние да штитиме од такви насилија. Кај се прифатени овде, се примени, сите тие косоварите го прат проблемот. Курти случајно доваѓаше и во Тетово главен град да го наречи, и во Скопје дојде кобајати да шминкат некакви работи, но тие си имаат една цел дестабилизација, кантонизација, манипулација, разграбација. Гледайте што се случуваше за време владење на ДУИ. Се што сакаат тоа направа. А ова македонче наше, за да остане и тоа на власт, кој ќе се дограби до власта, им даваше се и се што, и тоа што треба и тоа што не треба. Само да биде СДС на власт, па и прото, и ВМРО да биде на власт, подкусурува. Е, братчиња, сега тоа треба вие да го изчистите, да го опраите, да биде како што треба, да бидеме држава, како сите држави што се барем ови околу нас. Каков поредок имаат комшите, таков треба да имаме и ние. Јазици, ова, све да се укини, како што е во Албанија, во Бугарија, во Грција, во Србија, во сите тие други држави. Ви благодарам за вашето јавување.
Но немаме дополнителни информации од премиерот што всушност планираат да превземат околу целата ситуација, доколку на вистина имаат информации за дестабилизација, дали сега е започната некаква подготовка на минимизирање или елиминирање на опасноста од насилни протести. Насилни протести можат да се извршени од населението на државата. Тоа не значи, односно не дава основ да се протераат граѓани од државата, доколку нели веќе како што велите 20 и кусур години се државјани на Република Македонија. И од Министерството за внатрешни работи, односно министерот Панче Тошковски ги потврди информациите пласирани од страна на премиерот, но нагласи еден елемент, односно вознемиреността кај јавноста, од како нели ги слушнавме овие навистина загрижувачки изјави. Тој вели нормално дека ќе бидат вознемирени, нормално дека ќе гледаат да реагираат и сето тоа би било нормално доколку го прават во рамки на едни демократски механизми во делот на протести и така натаму, но не е нормално доколку нивната крајна цел е токму дестабилизација. Е изјавата на Тошковски, а експертите ја акцентираат нормалноста или ненормалноста на давање на вакви информации, особено во присуство на тук премиер, и што тоа понатаму би значело за јавноста, за сите ефекти кои што такви тврдења за дестабилизација на државата би можеле да ги имаат и во општеството, и врз економијата, и врз политиката, и врз секој сегмент од нашето дневно функционирање. Добар ден за следниот гледач. Добар ден, убав ден за сите гледачи. Убав ден и нас. Благодарам. Па вака, јас ова ќе го речам дека е во два дела ваше во поставено прашање и ќе речам вака. Господин премиер тврди дека значи дуи се припрема за дестабилизација на државата. Па јас да прашам, да го прашам господинот премиер Мицковски, дали некој од досегашните политички водачи не рекол дека другиот се припрема за нереди, за дестабилизација и слично. Јас ќе му препорачам на господин Мицковски, а тврди дека има доволно докази, значи дека партијата дуи и се има огрешено, има многу, значи проневерено средства, па нека ги уклише сите тие механизми преку јавното обвинителство. Нека докаже тоа дека е така. И фактички со тоа фактички кога ќе докаже дека тие, значи го пляшкале вулгарно кажано собствениот народ, тоа што тие ќе не можат да размислуваат за некакви нереди, затоа што ќе бидат ставени во цајтно. А на овој начин, како што сега, и вие сте арами, и овие бе арами, и другите ќе бидат арами, тоа е само плоскули, каде што значи се надмудруваме, се докажуваме дека ние сме подобри, а сите сме исто. Е сега, во другиот дел, значи, ќе кажам вака, дуи, возврача, дека барањето за ветинг на сите политички партии. Тоа е убаво да се направи ветинг, да се проверат сите водачи, посебно тие кои што се на функција министри, директори големи и така натака. Значи, да се види со каков капитал располага, со какви маневри се занимавале, дали стварно го собствениот народ го краделе или дали работеле во интерес на собствениот народ. Е тогаш ќе бидат и едните и другите во право, а народот ќе знае. Благодарам за вашето јавување. Дали имаме следен гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Овака се. Народот треба да биде свесен дека сме живееле толку стотици години заедно и не смееме да дозволиме дестабилизација. Дестабилизација значи граѓанска војна. Граѓанска војна значи поделба на државата и губење на Македонија. Ако дојде до тоа, најголема одговорност ќе има Калето. Само Калето, ако режирале граѓанска војна, затоа што оваа влада не е предамничка како предходната да се уништи идентитетски, може да биде сценарио нивно, или ако воопшто дојде во нивна режија и наредба,
тогаш само они може тоа да воспречат и никој друг. Предлогот на ДУИ да се направи ветинг на политичарите, обвинителите и судството, треба оваа влада тоа да го прифати, затоа што беше обеќано во програмата. Конечно да се врати со потекло на имот и со проверка на судиите, освен на имотот нивен и обвинителите, и све што застарувале дела, чувале у фиоки и така натака, да се вратат парите на народот. Тоа е многу важно. Без тоа нема да имаме економски прогрес, ќе имаме и понатаму корупција, и понатаму богатите ќе може да не одат во затвор, едноставно да ги потплатат судиите и да има за сите и да не одговараат кривично, а најмалку ќе го вратат тоа што го украле. За да ја заштитиме државата, освен потекло на имот, треба да се вратат сите, да се поништат сите штетни договори што ги подпишаа предавниците од ДСДС. Ви благодарам за вашето јавување, но и ве за тоа од ВМРО ДПМН вели дека ни ни треба меѓународен ветинг, доволни се законите во оваа земја. Законите ги имаме, но дали некој е подготвен да ги почитува, односно да ги стави во пракса и навистина тоа што го споминавте преку постоечките закони и да се изврши, а не да се побара меѓународно мониториран ветинг, како што го бараат од ДУИ. Добар ден за следниот гледач. Почитувана, добар ден, диме од Скопје. Добар ден, повелете. Па јас вака би кажал и би почнал. А зборовите на Мицковски не се задвижувачки. Тие запрепастуваат и тие се закани по македонскиот народ. Ние, ако се сеќавате сите заедно, перманентно, три години наназад бевме по неговата желба пред времени избори. Така? Еве ги основи. Што сега? Погледнете изјави во континуитет. Значи, пазете, ова е закана во заград, додека сум јас премиер. Што му значи тоа? Што потенцира? И вчера го гледам, вели, додека сум јас премиер, и гестикулација со раците понатаму, демек што биде. Овија, наводно закан, почитувана водителке, има луѓе што знаат. Има луѓе што работат за доброто на Македонија и знаат и над. Тоа е лично негов став. Тоа е лично негова, така да кажам, желба, која што некаде ја дал како заклетва. Тоа бидете сигурна, не го спорам ова напомен. А таа заклетва ја има дадено во Руската амбасада во Будимпешта. Само едно да знае. Нема да успе. Ако поранешниот премиер Груевски, паметните глави надвор од Македонија, во Трбна до Македонија, да не се лее кр до глушт, ја не знам со него што ќе биде. Нека размисли малку. Ова не е никаква игра иницијатива на ДУИ. Тоа е лично негова. Него за на крај го жалам уште од сега министерот за внатрешни работи во што све ќе биде внесен сплетка. Само да му дава Господ здравје. Ви благодарам за вашето јавување. Веднаш продолжуваме понатаму со следниот гледач. Добар ден, дали се слушаме? Ало? Во програма сте. Добр ден. Добар ден. Како сте, госпоѓа Афродита? Одлично, ви благодарам на прашањето. Се надевам дека и вие сте добри. Да ви кажам, не сум задоволна од изјавата на премиерот. Никој не го тера премиерот да не работи или цела влада. Нека работат, нека не се занимаваат со такви работи. Тоа е дефокусирање. Да излезеш после со станокот на Курти и да кажеш дека ДУИ се спрема за нешто, тоа е несмислено. Он не оди на обично кажува, јас не одам на двонасочна улица, туку на еднонасочна. Не. Он оди на тронасочна улица. Првата е за брзо возење, втората е за бавно, а третото е за стоење. Ние стоиме сега во место. Значи, и изјавата на министерот Тошковски не ми се допадна, а изјавата на премиерот исто не ми се допадна.
од каде они разбра дека дуи, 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 само се казува сатанисти, не знам, патриоти, предавници, на што личи тоа? Ако е така, зошто господја председателка не го свика Советот за безбедност? Слуштав на телевизија кога рече нема да го викне Советот за безбедност. Нема да го свика. Зошто СДС пишува? М го нема. Каде исчезна М Македонија во Рим? Како зборат дека играли со фудбал, точно е. А како молитви дава? А за, сега усе ние да земеме кандилу и крст. Тоа го каза видна личност на канал 5. Нека некој заплашува народот, туку нека ги смира страстите. Дуи така лесно нема да подлегне. А кој се вреди? Вреди се остатокот од Дуи. Ви благодарам за вашето јавување. Да, тврдите дека има безбедностна закана, закана по територијалниот интегритет е навистина сериозно обвинување. Телевизија 24 побара став од председателката на државата Селяновска Давкова. Дали таа ќе го свика Советот за безбедност по потврдењата на премиерот од кабинетот на председателката? Добивме краток одговор дека не, нема да го свика, а исто така и од владата немаат конкретен одговор. Тие вела дека за сега нема такви намери, односно ситуацијата само се следи интензивно, па дали безбедносни закани треба да се третираат на овој начин, доколку на вистина постои некаква суштина позади овие тврдења, дали тоа сега што го гледаме, односно недоволно ангажирани институции, можат да помогнат да се спречи, доколку, нели, уште еднаш ќе повторам, доколку навистина е основана на некакви реални факти и докази. Добар ден за следниот гледач. Да, доколку немаме гледач, можеме да направиме кратка пауза за рекламите, па потоа ќе продолжиме нашата дискусија. Се враќаме во емисијата Очи во очи, доколку имаме нареден гледач на линија, повелете, ве слушаме. Добар ден, поздрав до телевизија 24. Добар ден. Па јас со нетрпение очекувам демонстрации, големи протести. Зошто? Затоа што секогаш кога е ВМРО на власт, тоа е режим, тоа е диктатура. Значи не смее ВМРО да биде на власт. Значи утре, ако може утре да се организираат протести, што подобро, што побрзо тоа подобро. Е сега очекувам, значи, да кој да се приклучи на ДУИ во протестите. Очекувам да се приклучи и СДС, затоа што нели едните се господари, другите нека кажат самите што се. Ови од левица исто така ќе се придружат на протестите, затоа што тие беа на поклонение кај Енвер Ходжа. Така да мислам дека сите тие три партии ќе најдат заеднички јазик и го срушат режимот на ВМРО, на диктатурата на ВМРО. И точно е тоа дека Митковски е под руско влијание. Јас кога бев за првомајските празници во Будимпешта, тој беше во руската амбасада, јадеше руска салата, пиеше водка и на Инстаграм лайкуваше руски манекенки, што е огромен доказ дека премиерот Митковски беше под руско влијание. Е сега, околу протестите, ако тие што ќе протестираат се за државни интереси, нормално нема да очекуваат некоја поддршка во смисла на кеш од Калето или од некоја невладина организација, туку без пари ќе излезат на улиците. Е сега, ако не излезат, а чекаат кеш, како во шарената револуција, е тогаш малце ќе биде, да речам, зафркнато, затоа што изгледа Калето овој пат нема намера да се дестабилизира овој регион. Малку му е дестабилизација из цела Западна Европа, а Бога ми Источна, така да решени се овој пат да има мирна состојба во Западен Балкан. Ви благодарам за вашето јавување околу соработката со американската амбасада и нивната информираност за
возможните индикации за дестабилизација на државата. Милан Стефановски, воен аналитичар за телевизија 24, вели председателот на владата имаше средба со американскиот амбасадор. Дали информирана американската амбасада за можни дестабилизирачки елементи, но на крајот на денот зошто би имало дестабилизација? Многу дилеми и пресериозна формулација. Потребни се одговори. Ако не добиеме одговори, во формално правна смисла може да се толкува како спин. Певе, кога можеме да очекуваме подетални одговори? Дали информацијата доаѓа од безбедносните служби или од сепак некои или неофицијални канали? Дали постојат докази? Дали се информирани сите институции, јавното обвинителство, Советот за безбедност и така натаму? Но и што со тоа, со фактот дека државата е НАТО членка? Сигурно и тоа има голем, сигурно и тоа е од големо значење за било за превенирање на било каква дестабилизација во државата во иднина. Се извинувам, добар ден за следниот. Добар ден. Повелете. Сега вака вестник мора да има. Од кога не се јавам? Ве слушам. Вестник мора да има и веќе судиите што се погодува апелација. Тие во апелација, она Димишкова што е, она Габриела и таа Јановска председателска што е на апелација, но си тие ги чува и она Ервер Беджети, албанецот, ги чува во Фиока, онија судски пресуди на Мијалков, на Грулевски и на Камчев. И она Магаријанци купуваше од ЕЗЕ, Социјал-демократски сојуз. Значи, ветник мора да има. Значи, тие, значи, у криминал се влезени. Не само судскиот совет. И овие од апелација најповеќе се влезени у криминал. А овие може да прават демонстрации, што сакат да прават. Албанците, тоа не му поминува. Али ветник мора да се направе и по текло да има да се испита и одна кривични прилови да му се поднесе и спомнат, па да не повторувам овие од апелација, судиите најповеќе. И да се расслушат и тие од апелација. Значи, така се укриминал вразени тие судиите и спомнат да не повторувам пак. А у тие спаѓе и оној олигарство, што го има Агро комбинатот Тиквеш Свето Јанев, не е тоа темата за разговор, али и тебе него онда да му се одземе Агро комбинатот овој што е министрот по земјоделие, тој добра работа направи за лозарството и по касите, али Свето Јанев по чисто да го уасат. Значи, тој таков криминал има направено и за тоа мора ветник да се направи во Макет. Благодарам за вашето јавување. Околу барањето за меѓународно мониториран ветинг, дојги повика сите политички партии, особено оние кои се на власт, без одолжување да побараат од меѓународната заедница мониторинг за овој сеопфатен ветинг на сите јавни функционери во последните 30 години. Кој е вашето мислење околу ова, зашто партиите би прифатиле или не би прифатиле и како би се организирал тој меѓународно мониториран ветинг, особено поради нели предлог кој што го имаме години наназад, но се вади од фиока само кога има потреба. Еве како на пример сега, дали повторно ќе се врати во фиока и ќе чека некое друго време, друга политичка воља. Добар ден за следниот гледач. Добар ден и убав ден. Убав ден и на вас, повелете. Да кажам, во овој ветингот се нашто две острици. За еве, на пример, што јас председателот на собрание, колку прекршоци направи од како дојде на власт. И сега вие да мислите каков имате председател на собрание, толкова голема функција и значајна функција, што си дозволува, например, државата да ја користи како лична имовина, не знам како да само он постои и како он ќе нареди, така ќе биде. Значи, другите овие служби, како да кажам, не, буквално не функционираат. Значи, ова е веќе голем прекршок, пред тоа имаше, е, печат, ја не знам време да ги наведувам, последното нека биде, така да за некого треба да има. Меѓутоа, не треба и да се злоупотреби.
Затоа што реков масло две оштри сием, некој може, значи кој на кого сака што сака да прави. Е сега тука јас кажав за претставото собрание дека треба да се не можеме да сватам како може да прави такви прекршоци и се уште да биде начело на таа функција. Значи треба дека сепак да се преземе. Не може како фи порано кој што сака да прави и само рипа и нека оди напред. Ништо не правиме така. И сега дестабилизација што тврдат, ја вдекам, ја да ви кажам најш како вика старите, кај што има дим, има и оги. Така да овдека кај нас све е можно. Ние буквално зависиме од другите држави. Ако каже Калето, други, трети, да не набројувам, значи све што ќе се каже. Ви кажа, мене ми е многу сумливо што Источна Македонија изгоре се планините, а Западна Македонија стојат. Можда е малку глупаво и не сакам да кажам која помисла на народот му доаѓа со дестабилизација и пожарите овде изгорени, а во Западна не. Значи тука има и некоја друга промисла кај луѓето, што мислат им другше, да како да кажам. Значи овдека се случува нешто нарочито правено, платено против. Така да друго овдека притисок за... Благодарам за вашето вклучување во нашата дискусија. Дали имаме следен гледач на линија? Добре. Повелете, во програма сте. Значи така би кажа од Шпице, премиер. Дали сте се уште со нас? Да. Значи, еве сега така. Така викање од Шпицен премиер на Република Северна Македонија, Мицко бара ова да се деси зошто, бидејќи не се спремни тие, не знае тие што ги деси, али знае дека е Република Северна Македонија член на најголемиот сојуз во светот, тоа се вика НАТО. Како може нас да дозволи албанците повторно да рипат во Република Северна Македонија? Ви се молам, значи ние треба да сватиме едно, ни гори цела држава од кого се дојде, изгора цела држава, се е веќе по доги. Тоа е страшно, тоа е жално за овие луѓе. А и да му каже на него лично, на премиерот, тако звани Шпицен премиер, дека нема појма од водење држава, не знае како му оди државата и како му, што му прават неговите министри, неговите роднини, неговите баќанаци, е тоа ќе знаете уште малко, ќе биде све на видба, а не да се фалят дека во Струмица, одутре ќе има апсање, ќе апсаме овој, ќе апсаме овој, ајде веќе да видиме, ако има правда, ќе му чиститеме во Струмица, нема толку криминалци, колку ќе мисли тој. Значи, го праша па, еве сега пред вас, откадмо пари за 6000 централи, нека некој на него некој го праша, да одговори на овој праќа, не, дојќе на тим, не. Благодарам за вашето јавување и од СДСМ. Порача дека информациите за дестабилизација кои, кој што велат два дена поред, ги пласира премиерот, предизвикуваат немир кај граѓаните, а негова лична одговорност е да превенира таква состојба. Доколку тој сам не ги сподели информациите, ги повикувам и стражните органи да поведат постапка и да ги истражат овие наводи. Исто така, не сме да се дозволи ниту манипулации со чувствата на граѓаните и предизвикување состојба на тензија без конкретна акција од страна на државата, изјави Венко Филипче. Повторно е истото прашање околу информациите, дали ова предизвика немир кај граѓаните, предизвика понатамошно и така, нели, кревок соживот, меѓуетнички соживот понатаму да страда. Знаеме, нели, кои се политичките изјави, особено после изборите и од двете страни, како тоа од двете политички страни, и власт и опозиција, како тоа влие на граѓаните и секако што со
анализите од страна на воените аналитичари дека се ова можеби се сведува на еден политички трик да се дефокусира јавноста од некои други скандали што се случуваат во позадина, а можеби нели поради вакви изјави и не им посветуваме доволно внимание. Секако нели во последниот период и текако имавме голем број на случувања, но апелот на сите аналитичари е да не се даваат паушално вакви сериозни најави за дестабилизација, како што тие велат, може да се создаде психолошки страф кај граѓаните, да влијат врз економијата и секако да се внимава особено поради нашата историја. Пред 20 години преживеавме внатрешен етнички конфликт со вакви обвинувања од двете страни. Сите се сложуваат дека понатаму ситуацијата може само да се влошува. Но е кој е ставот на нашите гледачи, продолжуваме понатаму за така слушнена. Добар ден. Ало? Во програма сте, повелете. Добар ден, Афродита, поздрав. Поздрав и до вас. Афродита, моето мислење е след. На ДУИ, на раководството на ДУИ, не му одговараат никакви конфликти во Македонија. А Мицковски кажа многу тешки зборови, кои што треба да ги оправда и да си презема активности околу криминалот во Македонија. Но, изјавата на раководството на ДУИ сметам дека ВОС во суштина на некој начин е следново. Тие бараат ревизија на приватизацијата во Македонија. А кој ја приватизира македонскиот капитал? Македонскиот капитал го приватизираја, го грабнаја, го лапнаја македонци. Редко кој албанец учествуваше во грабежот на капиталот во Македонија. И сега што се случува? ДУИ, раководството на ДУИ уценува. Тие грабевте шо грабевте, крадевте шо крадевте до 2001, 2002, 2003 година. Е, сега наред сме и ние да украдиме и ние нешто да земиме. Но на раководството на ДУИ не му е жална за народот. Тук едноставно. Пара равнотежа меѓу македонските арамии и ДУИ да си грабне нешто и така на така. Тоа е целата филозофија според мене. Благодарам и пријатно. И благодарам и на вас за вашето јавување. Добар ден за следниот гледач. Доколку сте со нас, доколку сте на линија, повелете. Добар ден и поздрав, како бите? Поздрав и до вас, ве слушам. Ова знаете на што ме подсеќа? Исто кога тиранската платформа беше актуелна, тогаш кога ВМРО предупредуваше дека постои пиратска платформа, Заев и компанија тврдеа дека тоа само во главите на ВМРО. Е, сега која се реализира, сите 10-11 точки, сега е веќе доцна. Истото сега се повторува. Сега пак во главите на ВМРО е оваа ситуација, а која ќе се случи после, ќе биде офлеле. Значи, Мицковски не зборува на памет, сигурно, и некогаш некои работи ќе ги превенираш ако јавно ги објавиш. Еден од начините на превенирање е јавно објавување. Исто некој ако ви се заканува, подобро е јавно да објавите дека ви се заканува, да се превенира случајот. И сигурно се базира на извештај од нашите служби, да не спијат нашите служби, работаат. И сега што треба на гледачите, службите наши да доверли податоци, да на гледачите во емисијава да се јават и да ги кажат податоците. На што се базира или начините на кои се дојдени до тие податоци? Која служба така работи? Значи, да ги ставиме луѓето да работат, знаат како треба да работат и да им даеме поддршка, а не уште да водата носиме на воденицата на ДУИ. Кај беше ДУИ 7 години ветник да побара. Ајде сега, овој јавниот обвинител, што го презема случајот за парите од СЕО, од обвинителката и го затвори другиот ден, тоа не е за ветник. Тука што не реагира Шахмети, кој му даде право на јавниот обвинител да го затвори тој случај, да го презема од обвинителката?
или вети? Благодарам за вашето јавување. Само ќе напоменам дека не се работи за споделување тајни информации од страна на безбедносните служби со јавноста, доколку се уште не е дојдено време за тоа. Затоа, нели, и го цитирав интервјуто со воениот аналитичар, како и со политичкиот аналитичар Благојче Атанасовски во неговото интервју за Радио Слободна Европа, и двајцата потенцираат дека доколку има на вистина индикации за тоа, постојат соодветни институции, постојат соодветни протоколи, процедури кои треба да се, да се започнат, да се превземат мерки, а како што, нели, и ние сами побаравме информација и од владата, и од кабинетот на министерката, се уште нема некој таков механизам кој е започнат. Советот за безбедност не е воопшто свикан, па затоа, нели, и постојат сомнежи и дилеми дека се работи за политички трик, но со посериозни последици, бидејќи се внесува паника и страф во општеството со паушални информации, со информации кои што се соопштени така, без детали, а секако се навистина сериозни. Дестабилизација на една држава, населни протести и слично, не е нешто што туку така може да биде соопштено на јавноста без никаква, нели, подготовка на населението, што ние би требало да направиме во таков случај, нешто што е, нели, практика и во другите земји. Кога има дојави за нешто такво, граѓаните треба да бидат спремни да знаат како да се однесуваат, да знаат како да одговорат на такви возможни провокации. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Поведете. Аз по втор път јас бев исклучен, сега ќе може ли да ме послушате, да слушате? За... Мислам дека не бевте исклучен, ви заврши времето, две минути за сите гледачи. Не, ако сте исклучете, гледачот поради, сум казал некоја дезинформација за аеродромот. Дали се јавувате прв пат во емисијата Очи во очи за денеска? Денес? Да, за денес. Да, и денес, и вчера не сум се јавил. Доколку ви е прв пат во оваа емисија денеска, повелете. Не, и вчера не сме се слушнали, и за вчера. Тогаш повелете, ве слушаме. А да се... Нарите некој друг глас да се слушам. Јас да сум се јавил. А сега доаѓам од град. Јас сум селанец. Не би сме селанец, тоа Скопје што вика тиски фабрики. Ај сега да кажам нешто за тема. Повелете. Јас кажам дезинформација за она. Ова е чиста дезинформација на премиерот. Чисто за замајување на јавноста и правење рейтинг. Јас ќе се справам. Не е тоа добро така што се занесува тој. Тој треба да малце да се смири пред јерија. Не да биде и извршител, и директор на управата за безбедност и контраразгледување, се да изиграва во држава. Се знае тој премиери, кој ќе се соберат, значи владата, сите министри, ќе му реферираат. Ему и он ќе ги знае тие работи. Тие ќе реферираат тоа, има стручни, не е тој само тој, се изјави негови и тој јас ќе се справиме. Јас више не одам, не одам децата више да ратуваат там. Нема, дуи, нема ништо до сега спремано. Тоа се дезинформација е. А ова што го бара дуи, зошто не се нафаќа ВМРО да ој ветинг да, и со странски служби да се среди тоа? 30 години кој крадал нека одговара. Тоа е најубава работа. Ја ги поздравам дуи за ова што го предлагаат. Значи, не се криминалци, затоа предлагаат такво нешто. Ви благодарам за вашето јавување. Само ќе напоменам дека доколку сме ви исклучиле од предходна емисија поради ширење на дезинформација, односно ширење на неосновани тврдења, значи ви не сте имале како да ги потврдите вашите зборови, тоа е предупредувачко исклучување, тие кои што употребуваат навреди, нецензуриран говор, тие ги исклучуваме од емисијата без можност повторно да се јавуваат. Но еве, мило ми е дека овој пат не користевте такви техники на некој начин, или ширење на некои информации кои што не би требало да се слушнат во рамките на еден ваков јавен медиумски простор, медиумска платформа. Но еве, убаво што се јавивте
повторно, бидејќи би сакали понатаму да го слушнеме и вашето мислење и мислењето на сите оние гледачи кои што сакаат да се јават и да споделат со нас тоа што имаат да го споделат, но секако нели доколку се работи за ваш личен став, за ваш личен став, се извинувам, без да користите нешто што во рамките на професионалното новинарство не е дозволено. Но еве, накратко, за тоа, нели, зашто сте биле исклучени, за и понатаму и на другите гледачи да биде појасно околу правилата на нашата емисија. Продолжуваме понатаму. Добар ден за следниот гледач. Ало, добар ден. Ве слушаме. Се слушаме? Да. Со доаѓањето на власт на ВМРО, нивното понашање досега за ова време, додека се на власт, понашањето моје исто како да се опозиција, а не власт да се. Истото го слушаме како пред да дојда на власт. Толку околу тоа. А во врска со овај нивното досегашно на понашање што го има, само да спомнам дека за 15 дена власт 15% го зголемија надворешниот долг. Во врска со заемот што ќе биде земен од најнеговиот пријател, што ќе се дели на општините, имаше изјава Мицковски дека неговите, мисно, неговата власт локална за неполн овај период на владење 80% обеќањата ги исполнила и зашто му се пари на обшините. Значи, се многу, многу успешни. Во врска со дестабилизацијата, можам да напоменам дека 2001 ваков случај направе во Маро кога беше на власт. А со овие изјави, што ги дава Мицковски, по старите, по средните и по малите, што го слушаа, јас, например, би бил газел на одговорност и да кажи од каде му се тие информации за дестабилизација на земјата. То не е, то е така речено еден стрес на населението. Стрес е и на неговите и така наречени тие што е нејќат. И благодарам за вашето јавување. Бидејќи имаме уште малку време, што е со барањето за меѓународно мониториран ветинг, барање на партијата ДУИ, дали како и пред 4 години, кога првпат излегува со ваков предлог, се сведува на некои декларативни заложби, бидејќи нели немаат конкретен план, односно идеја како да се спроведе тој ветинг, што понатаму со нивното барање до останатите партии да ја прифатат ова идеја, што би се, како би се развивале работите понатаму, што би значело тоа и за антикорупционерите, за нивната работа, бидејќи нели тоа треба и во рамките на веќе постоечките закони да се прави, зошто нели на тврдењата за дестабилизација тие излегува со еден ваков предлог кој што не е првпат да го спомнуваат пред јавност. Дали имаме сте еден гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Ајде, Ахмети и 40 разбойници има толку пари. Да, само ќе ве замолам да го намалите тонот на вашиот телевизор, бидејќи има фонија. Што може да го препазат? Да, дали се слушаме? Доколку можете да го намалите тонот на вашиот телевизор, би било одлично за да се слушнеме подобро. Да, мислам дека не се слушаме со гледачот, немаме добра комуникација. Веќе замолам наредните гледачи да го намалите тонот на вашиот телевизор, да не се создава фонија, за да се слушаме без проблеми. Добар ден. Добар ден, Афродита. Повелете. Знаете што ми е чудно од сите луѓе, овие гледачи што се јавува? Како Мицковски изјавил таква изјава за дестабилизација од ДУИ?
Добро бе, не му е јасно на овој македонски народ и тие што се јавува, па одма тие после изборите најавува вакви работи. Што да го винуваме Мицкоски за таква работа изјави? Па и врапците на дапците зна како се закрнува и ден денес, и после нивниот собир во мала речица со исто излегоја. Дека вака ќе прајме, така ќе прајме. Се слагам, точно може да права ако и подрш Америка како 2001-а, што изгубиме државата. Таа Америка нас ни закаче клин грб на Македонија. И што има да правим мове? Второ, многу ми е чудно да прашам бе, зошто толку се популаризират како други народности да немаме во Македонија? Да има попис нелажен, да се зна колку се прво, второ, да ми одговора албанските политичари не наводо. Кога се бореа за Македонија? Во Втората светска војна многу добро знаеме со кого беа, со исклучок на да бројам и бе Пали Кучар, Парами, Садику, и их стиксали мал број. И сега одеднаш и наша е државата. Полека бе луѓе. Има и други национално. Тебе, јас сум влад. И што треба сега да се села на македонците и на албанците само ова држава? Јас сум влад, кај да одам? Па ова не се трпи појќе. Не се трпи ни много. Меѓутоа за најголема заслуга ВМРО и СДС има што дава едните, дава и другите на албанските партии. После 2001 требаше да бидеме една партија со другите националности. Дјалог го имаме. Попис да се видиме колку сме наново. Лажниот попис не ни треба. Благодарам за вашето јавување. Да, интересна забелешка. Дуј од поодамна најавува протести. Се чини дека на вистина не само што не се задоволни, што не се дел од владата, од власта, туку не можат да се помират со тој факт дека сега се опозиција. Уште од септември најавија протести, токму поради тоа што нивниот предлог, принципот победник со победник не влезе во уставот, нема основа како тој да влезе во уставот, па нели имавме најави дека се, односно не само најави, туку и потврдени информации дека го ангажирале американскиот експерт Пол Вилиамс, еден од авторите на Охридскиот рамковен договор, да помогне во изработка на некое ново решение кое што треба да осигура во иднина да не се случува кражба на легитимитетот, бидејќи немаме многу време. На крајот на емисијата сме веќе, но имавме таква тема што всушност подготвува американецот Пол Вилиамс и која е таа битка за легитимитет, што ја подготвува Дуи, па дали може би се ова колективно се и всушност тие планови за дестабилизација кои што премиерот Мицкоски алармира. Тука е крајот на нашата емисија. Ви благодарам што бевте дел од денешната дискусија. Останете со програмата на телевизија 24 и секој добро.